Добар ден на сите и добро дојдовте во уште една среда и издание на рубриката Прашање и одговори. Моето име е Јосиф Дамјанов и денеска имам да одговорам неколку интересни прашања за секој од вас кој што можеби се уште не знае како тоа да го направи или можеби по прв пат се среќава со мене, може да ги користи хаштагот AskYosif на социјалните мрежи, можете да ги користите моите приватни профили на Инстаграм и на Фейсбук или Снепчет, како Коуч Јосиф ќе ме најдете, а истото може да го направите и на телефонските броеви на телевизија Телма. Неколку луѓе денеска веќе го направија тоа во изминатите 7 дена и ќе дадам одговор на 5 прашања за кои што ги издвоив и сметам дека е добро секој од вас да ги слушне. Првото прашање доаѓа од две личности, Симона Поповска, која што ми го постави на Facebook и PS_ Милена, која што па ми искомуницира на Instagram, се релативно слични, затоа ги ставив заедно. А прашањето гласи: знам дека од чаеви не се слабее, но прочитав за еден чај кој што се прави со цимет, ловоров лист и зелен чај и се пие пред секое јадење, па сакам да ве прашам што мислите, дали може да има ефекти. Додека Милена ме праша за сличен некој чај мешави на ленено масло со вода и цимет. И девојки, работата е што многу од луѓето, ова не го зборувам прв пат, али многу од луѓето бараат потврда за нешто што по автоматизам знаат дека нема да функционира. Што во превод тоа значи? Самите знаете дека ова нема да ви даде ефект. Затоа што вие не сте се поправили од причината што не сте ги пиеле овие чаеви, туку од причина што сте имале лоши навики, лоша исхрана, неорганизација, премногу калории, премногу неквалитетни калории и немање на доволно нутритивна вредност. И затоа може би имате проблем со килажата. Ме прашувате мене дали ќе има ефект, затоа што барате сламка за да ја вратите својата самодоволност и да ви каже некој некакво магично стапче дека ќе може да си помогнете. Не постои тоа и немојте никогаш да се оптоварувате и да барате начини, магии и рецепти кои што ќе ве доведат до резултат. Оно што јас константно го зборувам, ако ме следите подолго време, го знаете, ако не, продолжете да ме следите и ќе бидете свесни дека доброто здравје, добрата енергија, добриот изглед доаѓа со континуитет на добри навики. Филозофијата која што јас ја промовирам и ја зборуваме 80% исхрана, 20% физичка активност, но тоа во превод значи да имате појадок, редовни оброци, доволно вода, физичка активност, макар и пешачење да биде, не мора да е нешто посебно, но немојте да подлегнувате никогаш по овие стратегии, затоа што константно ќе ве разочаруваат, константно ќе биде стави килограми, симни, врати, и тоа ќе ве умори и ќе ви ја наручи вашата самодоверба. Следното прашање доаѓа од Катерина со долна црта В со долна црта ДПТ. На Инстаграм искомунициравме и прашува дали чоколадно млеко е добро да се пие после тренинг. Кате, чоколадното млеко е збогатена верзија на обичното млеко. Она што има една можност да човек се сопне, а тоа е дека не сите чоколадни млека баш се добри, затоа што чоколадни млека кои што и многу често можеби од маркет ги купуваме, знаат да имаат и додадено малку и шекери во нив, затоа што таа блажина не би дошла од друго место освен од шекер. И затоа доколку ме прашуваш мене за да си направиш сама чоколадно млеко дома со какао, можеби со мет и слично, тоа е добра опција и да, за после вежбање исто така добра опција, од причина што самото млеко има протеини, има млечен протеин кој што е одличен за регенерација, но јас би рекол ако сакаш да постигнеш уште подобри и поедноставни резултати, да се обидеш со протеински шејкови, прашоци кои што се користат како регенерацијски оброци за после вежбање, бидејќи генерално имаат и подобар состав од тоа да биде само протеин. Така да, тоа е моје мислење и мој совет до тебе. Следното прашање доаѓа од Стојчевска Елена, која што прашува: веќе месец и пол не вежбам, дали тоа ќе влие врз тежината и мускулната маса, иако внимавам на мојата исхрана. Елена, пред малку им спомнав на Милена и на
Катерина, односно извината на Симона, дека 80% е исхрана, 20% е вежбање, тоа што ти не вежбаш, да, може да ти направи забавување во растот на мускулна маса и тонус, но дефинитивно не значи дека ќе покачиш килажа. Јас познавам многу луѓе кои што само со исхрана си одржуваат својата килажа, имено и јас кога имав 105 килограми пред 7 години, намалувањето на килограмите го направив исклучиво со исхрана, затоа што тогаш ме мрзеше да се разбудам наутро, не па да почнам да вежбам. Така да, чувај си ја добрата исхрана, не се секирај. Ако може би имаш некаква повреда или се работи за период на 2-3 месеци во кој што нема да бидеш физички активна, окей, ќе помине, ќе се вратиш подоцна и ќе можеш да си ја зголемуваш мускулната маса. Следното прашање доаѓа од Костадиновска 19 и прашува: Јосиф, што мислиш за шумливите таблети од типот на витамин С, магнезиум и така натаму? Дали во еден ден е добро да се испија 3 до 4 од различен тип? Костадиновска, шумливите таблети се одлична поедноставена и поубрзана верзија на стандардните додатоци во исхрана. Шумливите таблети, нормално е, нели, ќе ги раствориш во вода и ги пиеш, имаат многу поголема апсорпција, многу често знаат да имаат и побрза и целосна апсорпција на целата вредност нутритивна која што е содржат во нив, затоа што постојат и многу додатоци кои што не успеваат во првите 30 минути од голтање да се разложат и да се растворат во желудникот. Делумно може некој да се исфрла, делумно може некој да изиритираат желудник или црева, затоа шумливите таблети се подобра опција. Само пак внимавај, гледај на етикетите ако можеш да запазуваш нивото на шекер, дали имаат многу додатоци, да не бидат па преблагуњави и да ти прават друг проблем. Но у секој случај се одлична опција како додатоци во исхрана и ако ги користиш, од мене барем имаш комплетно зелено светло. И последното прашање за денеска доаѓа од aceso.kotev и прашува дали се добри и здрави за конзумирање овесните каши, мусли барови, протеински барови кои што многу често ги има во маркетите. Аце, знам дека и конкретно таргетираш и ме прашуваше за одредена, за конкретна компанија македонска која што произведува овакви работи. Не би зборувал за компанија овдека и не би коментирал, но во секој случај постојат многу компании кои што, ете, healthy marketing, здравиот маркетинг, го искористуваат и не искористуваат нас луѓето со тоа што ќе направат добра опаковка на која што ќе пишува fit, wellness, fitness, здравје и не знам што, и ќе не излажат и намамат да посегнеме по тие производи. Најдобар начин да знаеш да ги проценуваш тие производи дали се за тебе или не се, е да ја свртиш етикетата и да прочиташ на енергетска вредност од 100 грама две работи, а тоа се мастите да не надминуваат 5 грама, значи не повеќе од 5 грама масти и не повеќе од 25 грама на шекери. Така да тие две вредности запази ги, затоа што многу производи кои што се ставени денеска во маркетите во делот здрава храна, знаат да бидат и понездрави од оние кои што се као нездрава храна и кои што се сладки. Така да знам дека многу од нас може да се излажани и тие се две работи кои што јас, еве, би ти ги дал како совет за да те спасат и да повнимуваш кога пазариш во маркет. Со тебе беше и последното прашање и одговор за денеска. Ви благодарам на секој од вас кој што беше интерактивен и собра храброст да ми постави прашање. Нормално го охрабрувам секој од вас кој што има некаква дилема, мит, предлог, прашање, било што што ќе ја збогати оваа заедница и ќе донесе вредност, да ги користи моите профили или броевите на телевизија Телма. До следната среда ви посакувам здрави животни навики, ве оставам во добро расположение и се разбира. Се гледаме во следна епизода. Чао, чао!